Добра вечер ви посакувам во новото издание на Дневникот на Телевизија Плюс за 15. септември. Ова се настаните на денот. Стабилна е состојбата во градинката Ангел Шајче. Отворена изложбата по трагите на фотографијата. Заврши четвртиот тениски турнир Новак. Стабилна е епидемиолошката состојба во детската градинка Ангел Шајче. Ова установа функционира непречено. Нема позитивни деца на COVID-19. Непречено функционира детската градинка Ангел Шајче. Стабилна е состојбата во оваа установа. За сега не се регистрирани деца позитивни на COVID-19. Повремено се евидентирани позитивни случаи кај вработените, но веднаш се постапува согласно дадените насоки. Согласно проектираните капацитети, но и протоколи, градинката во моментов ја посетуваат 1200 дечиња, а слободни има уште места, но во одредени објекти, информираат од оваа установа. За среќа немаме ниту едно дете, ке се појави по некој случај од вработените и од вакцинираните и од невакцинираните, меѓутоа согласно алгоритмот и со работка со Центарот за јавно здравје постапуваме, се договараме и Министерството го известуваме. 70% од вработените се вакцинирани, додека преостанатите поради некои коморбидитети или пак прележан COVID се уште не може да се вакцинираат, меѓутоа нема никаков отпор засега во установата. Од градинката дополнуваа дека се уште има места за згрижување на деца, мал дел во објектот Пчелка, Славејчи и Бубамара и во Бамби, каде целосно ќе се отворат две нови групи за целодневен престој. Протоколите во текот на годината се менуваа во однос на бројот на деца во воспитни групи, така да сега според последните протоколи, бројот на деца во воспитна група до 2 годишна возраст изнесува 15, додека во воспитни групи од 2 до 6 години изнесува 25. Така да во овој момент проектираниот капацитет согласно тие протоколи изнесува 1345 деца. Станува збор за Центарот за ран детски развој Бамби, каде што знаеме како работат центрите, меѓутоа овие две простории во основното училиште 11. октомври во непосредна близина на објектот Синоличка ќе се преадаптираат во воспитни групи со целодневен престој. Исто така една информација до жителите на населба Иго Тричковиќ. Центарот за ран детски развој Сонце во подрачното училиште Карпош досега беше затворен. Меѓутоа родителите, некои доаѓаа во градинка, пројавија интерес и испративме една информација, значи до училиштето, каде што родителите ги повикуваме, еве ја користам оваа прилика да ги повикам сите заинтересирани родители од населбата Иго Тричковиќ, кои се заинтересирани за Центарот за ран детски развој во таква форма, значи да дојдат во управата и сите информации ќе ги добијат. И треба во секој случај и доволен број на родители да се пријават за да можеме да отвориме групата и да функционира нормално согласно стандардите. Директорката на Кумановската градинка укажува и дека интерес има и за згрижување деца од училишна возраст, но согласно одлуките тоа за сега не функционира. Комисијата за заразни болести на 27 август донесе заклучок каде што не дозволува згрижување на деца во овој услови, во ова време, од 6 до 10 годишна возраст, поради епидемиолошка оправданост, затоа што во таа група, од различни возрасти, од различни оделенија, ќе бидат во ист простор. За сега се уште не сме во можност и имаме писмено известување дека не можеме да ги згрижиме овие деца од 6 до 10 годишна возраст. Минатата година во Кумановската градинка беше евидентирано само едно дете позитивно на COVID-19. Територијалната противпожарна единица Куманово вчера бележи неколку интервенции. Како што информираат од Регионалниот центар за управување со кризи, ватарот на селото Ваксинце и во Пчиња биле запалени стрниште и сува трева, а сува трева горела и на улицата Јана. Во населбата Перочичо пожарникарите вчера гаснале запален смет, а сува трева и смет горели и во местноста викана Палестина во Долно Којнаре.
Министерството за образование и наука информира дека се воведени низа нови типови на стипендии, а воедно зголемен е износот на речиси сите категории кои досега се доделуваа, вклучително и за студентите од регионот кои имаат потекло од Република Северна Македонија и сакаат да студираат тука. Политиките за стипендирање кои ги спроведува Министерството за образование и наука оваа година се ревидирани и значително унапредени во насока на обезбедување поголема поддршка од досегашната и тоа на што поголем број студенти. Воведени се низа нови типови на стипендии, а воедно зголемен е износот на речиси сите категории кои досега се доделуваа, вклучително и за студентите од регионот кои што имаат потекло од Македонија и сакаат да студираат тука. Министерството за образование и наука и оваа година обезбеди 50 стипендии за студенти со македонско потекло кои што живеат во Албанија, Бугарија, Србија, Босна и Херцеговина, Хрватска, Словенија, Косово, Турција, Романија, Црна Гора и Грција и тоа за додипломски студии на универзитетите Свети Кирил и Методиј и Мајка Тереза во Скопје, Свети Климент Охридски во Битола, Гоце Делче во Штип и Свети Апостол Павле во Охрид. Преку конкурсот кој што беше објавен на почетокот на минатиот месец, кандидатите доставуваа пријави во дипломатско-конзуларните представништва на Република Северна Македонија во државите во кои тие живеат. Износот на овие стипендии годинава е зголемен за над 80%, односно месечната стипендија од 3300 денари се зголеми на 6050 денари и продолжува да се исплаќа 9 месеци во годината. Интензивирање на соработката во сферата на образованието со македонските заедници од регионот е високо на агендата на Министерството за образование и наука. Ова беше потенцирано и на последната средба на Министерката за образование Мила Царовска со представниците на македонската заедница во Албанија минатата година во декември, кога се дискутираше за важноста на блискиот контакт меѓу сонародниците, како и за програмите за соработка и за стипендирање на младите кои што живеат на територијата на нашиот западен сосед, а имаат македонско потекло и желба за студирање во Македонија. Минатата академска година ваков тип на стипендии им беа доделени на 20 студенти од Албанија кои се запишаа на некој од нашите државни универзитети. Дополнително, директна поддршка во форма на стипендија обезбедуваат и делот универзитетите. Па така од 2015-та година досега Универзитетот Гоце Делчев доделил 15 стипендии за магистерски студии на студенти со македонско потекло кои што живеат во Албанија и согласно информациите од универзитетот, овие можности за стипендија стипендирање ќе бидат достапни и во иднина. Министерството за образование и наука ќе ги продолжи и ќе ги интензивира заложбите за отворање на државните универзитети за што повеќе студенти од регионот со потекло од Македонија, овозможувајќи им уписи на сите три циклуси на студии, велат од МОН. Фондацијата за образовни и културни иницијативи Чекор по Чекор заедно со Сдруженијето за промоција и развој на инклузивно општество Инклузива, како и Сдруженијето за давање услуги на лицата со попреченост Хендимак, го реализира проектот Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран во соработка со Министерството за образование и наука и Бирото за развој на образованието, а со финансиска поддршка од Европската унија. Една од главните активности е доделување стипендии на деца со попреченост, чија цел е да се пружи поддршка на семејствата на децата со попреченост во надминување на трошоците поврзани со нивното школување, училишни материјали, специализирана опрема. Во текот на претходната учебна година, проектот обезбеди стипендии за 322 деца со попреченост, кои се запишаа и редовно посетуваа настава. Проектот ќе продолжи поддршката на овие стипендисти, но и ќе овозможи дополнителни стипендии за нови 150 ученици со попреченост. Висината на месечната стипендија е 50 евра и ќе се доделува за 10 месеци, од септември оваа година до јуни следната. Целиот оглас можете да го најдете на вебсајтот tvplus.mk. Во Уметничката галерија денеска беше отворена изложбата «Потрагите на фотографијата» од авторот Валентина Илиевска, виш кустос етнолог во Националната установа Музеј Куманово. На изложбата се представени околу 200 фотографии направени од Саве Данковски, кој голем дел од својот работен век го поминал во музеот. Потрагите на фотографијата е насловена изложбата на авторот Валентина Илиевска, отворена денеска во Уметничката галерија. Изложбата е во чест на Саве Данковски, кој што голем дел од својот работен век поминал во музеот, работејќи како кустос историчар, но и како директор на установата.
Присутните имаа можност да видат околу 200 црно-бели фотографии од архивата на Комановскиот музеј, направени од Данковски, кој преку фотографијата го прикажува одвивањето на историскиот развој на настаните и начинот на живот во повеќе предели во Комановскиот регион, вели Илиевска, виш кустос етнолог во Националната установа Музеј Куманово. Оставил многу материјал, од кој што сме направиле многу изложби и многу фотографии, и едноставно како да бевме задолжени ова нешто да го представиме пред јавноста, пред граѓаните на Куманово, така да мислам дека преку овие фотографии имаме можност да го следиме минатото од сегашна перспектива. Инаку во архивата има околу 1500 фотографии со различни тематики, најчесто се етнолошки тематики, каде што се прикажани едноставно многу настани, како да се на некоја застаната филмска сцена. Значи, фотографиите се снимани луѓе кои што ги обавуваат земјоделските работи, архитектури на куќи, облеката што ја носеле, и едноставно преку сите тие фотографии можеме да го доловиме животот од тоа време, од минатиот век, и пред граѓаните да го прикажеме тоа. Тука селектиравме околу 200 фотографии кои што ќе ги изложиме, и мислам дека тие представуваат едно навистина сведоштво за едно време што поминало, а инаку ако не ги прикажевме фотографиите, едноставно нема да знаевме која би да била ретроспектива на животот, како се живеело порано, како денеска во оваа современост денешна. Каталогот и изложбата по трагите на фотографијата финансиски се поддржани од Министерството за култура. Граѓаните ќе можат во текот на наредните денови да дојдат слободно и да ја посетат, а се надевам дека ќе имаме соработка со другите градови и дека ќе ја промовирам изложбата и надвор од нашиот град, затоа што навистина ни е чест и гордост едно вакво културно богатство да се представиме како еден народ кој што има своја специфичност на живење, своја култура и така натаму една посебност. Изложбата ќе биде отворена за посетителите до 30 септември со почитување на сите протоколи, потенцираат од Националната установа. Вкупно 618.120 лица, 191.839 доматинства и 257.099 станови се попишани заклучно со 20 часот од вчера, објави денеска Државниот завод за статистика. Можноста за самопопишување на лицата во странство пак до сега ја искористиле 192.827 лица. Пописот на населението на доматинствата и становите во Република Северна Македонија, кој официјално започна на 5 септември, ќе трае до крајот на месецов. На вакциналните пунктови во државата, како и на терен, заклучно со вчера, вакцинирани се вкупно 763.965 граѓани. Прва доза вакцина вчера примиле 2057 граѓани, а вкупно се вакцинирале 13.493 граѓани. Во државата вкупно се аплицирани 1.411.735 дози вакцини, а ревакцинирани се 647.769 граѓани. Со последните бројки, 55% од населението над 40 години имаат примено барем една доза вакцина и 30% од населението помеѓу 18 и 39 години е вакцинирано со барем една доза вакцина. Емануил Ивановски го освои четвртиот тениски турнир Новак. Тој славеше во финалето над Александар Павловиќ, но турнирот учествуваа 16 рекреативци од Куманово. Заврши четвртиот рекреативен аматерски тениски турнир кој го организираше Тениското здружение Новак од Куманово. Емануил Ивановски славеше во финалето над Александар Павловиќ со резултат 2:1. На турнирот кој се играше на тениските терени во близина на спортската сала, поради пандемијата учествуваа 16 рекреативци, додека предходните години се надпреваруваа над 30 љубители на тенисот од Куманово. Сакам да се заблагодарам до целото здружение Новак Куманово, до сите тенисери, до сите учесници, до сите рекреативци на град Куманово. Ова е четврти турнир што го организира тениското здружение Новак заедно со Сојуз на спортови општина Куманово. Организаторите најавуваат дека до празникот 11 октомври е предвидено да се одржи уште еден турнир Куманово Open, на кој ќе имаат можност да учествуваат и рекреативци од останатите градови.
Ваквите турнири се многу потребни, бидејќи спорт значи поголемо здравје за целата популација. Спорт треба да се поддржува свестрано. Значи, што повеќе спорт, подобро за сите. Така да, според мене, многу битни. Иако реално немаат некое значење финансиско или во гледна точка на перспектива, бидејќи ние сите сме рекреативци, но сепак спортот е значен. Најдобрите на турнирот добија медали, а учесниците благодарници. Здружението Нова Куманово има за цел да организира тениски турнири, лиги, но и хуманитарни настани. Во продолжение да ги видиме и вестите од Македонија. Утрово на редовна координација со директорите на клиниките разговаравме за болничките капацитети, состојбата на болните, актуелната епидемиолошка состојба, информираше денеска министерот за здравство Венко Филипче. Во ковид центрите низ државата има доволно кревети за хоспитализација на пациенти. Предстојниот период може да биде зголемена потребата од хоспитализација, што бара сериозен пристап и координација која успешно се менаджира. Дополнителни капацитети за лекување пациенти со ковид има исти може да се стават на располагање во секој момент. Доставата на терапија оди тековно и нема застој. Вирусот во моментов има широка инфекција. Во постојана координација и комуникација сме и со епидемиолозите. Остануваме да ја следиме ситуацијата и доколку е потребно да се действува со нови мерки, тоа ќе го направиме, соопшти Филипче. Европската унија ќе обезбеди 140.000 евра хуманитарни средства за да им се помогне на најпогодените семејства и на оние кои беа во првите редови во борбата со пожарите кои избувнаа во Македонија кон крајот на јули. Средствата се дел од вкупниот придонес на Европската унија во фондот за итна помош при катастрофи на меѓународната федерација на Црвениот крст и Црвената полумесечина, а националниот Црвен крст ќе помага во испораката на потребната помош, вклучувајќи храна и други основни производи. Хуманитарната помош е наменета за 12.600 погодени лица. Дел од хуманитарните средства се храна и хигиенски пакети, пакети за бибиња, сетови за прва помош, душеци, кибиња, кујнски прибор и постелнина. Исто така се најавува дека ќе продолжи и поддршката за противпожарните тимови што действуваат на терен. Од 30 јули годинава Македонија беше зафатена со топлотен бран, по кој следуваат и пожари кои што нанесоа огромни штети во неколку региони во земја. Полицијата вчера лишила од слобода 33-годишен Скопјанец, откако при претрез во неговиот дом на булеварот Асном, извршен со судска наредба, била откриена импровизирана лабораторија за производство на марихуана, при што биле одземени 71 стебло од растението канабис сатива, повеќе пакувања со марихуана, гранки во процес на сушење тегли и други пакувања со семки од марихуана. Службеници од оделот за крим полиција сектор за недозволена трговија со дрога и опасни материи и полициски службеници од единицата за недозволена трговија при СВР Скопје стои во денешното соопштение од МВР, за време на претресот утврдиле дека лицето користи и друг стан на булеварот Партизански одреди, собственост на неговиот дедо. Исто така, со судска наредба бил извршен претрес во тој стан и била откриена уште една илегална лабораторија за производство на марихуана. При тоа биле пронајдени и одземени 81 стебло од растението канабис сатива, кои се одгледувале во специјално направени услови со инсталирано посебно осветлување и температурни услови. Во станот биле пронајдени 12 помали сакси со насади, ламби, вентилатори, засилувачи и друга опрема за производство на марихуана, се појаснува во соопштението. Минималните месечни трошоци за едно четиричлено семејство во август се зголемени за 214 денари во однос на јули, покажуваат податоците од најновата синдикална кошница што ја изработува Сојузот на синдикати на Македонија. Според овие податоци, во август на едно четиричлено семејство за да ги покрие основните потреби, му требале 34.342 денари. А доколку во семејството има барем еден ученик, тогаш трошоците се зголемуваат најмалку за 8.000 денари, или во тој случај синдикалната кошница би изнесувала 42.342 денари. Најмногу пари се одвојуваат за храна и пијалоци, односно 14.633 денари, а за домување 10.818 денари. За лична хигиена потребни биле 2.382 денари, а за превоз минимум 2.529 денари. За културни активности минимум биле потребни 1.068 денари, а за здравје 736 денари. В
Времето денеска во Куманово беше сончево. Максималната температура се искачи до 30 степени, а минималната беше 13 степени Целзиусови. За утре метеоролозите најавуваат сончево време со дневна температура која ќе достигне до 31 степен и утринска од 16 степени Целзиусови. Ви благодариме што и вечерва бевте со нас. Останете и понатаму со нашата програма.